Денеска започнува второто полугодие од учебната 2020-2021 година. Наставата се одвива со хибридниот модел, односно онлайн, физичко присуство и настава преку телевизија. Учениците од прво до трето одделение наставата ја следат физички, а останатите ученици онлайн заради ковид-пандемијата. Зимскиот распуст им даде можност на училиштата да се подготват со соодветна технологија, за наставата да се одвива без прекин. Подготвено за почетокот на второто полугодие и Средното општинско училиште Љупчо Сантов Кочани. Со Љупчо Сантов Кочани во овој период, така наречен зимски распуст, активно работеше, набави техника и лаптоп компјутери за секој вработен, за наставниците и административниот персонал. Во кондиција ставена интернет, wireless интернет врска, така што има во училиштето, и под полна парија ја започнав, го започнаме второто полугодие, со тоа што една третина од професорите наставата ја држат со физичко присуство во училиштето, а две третини од професорите тоа го прават во домашни услови. Сите ученици од прва до четврта година наставата следат онлайн поради пандемијата од COVID-19 и наставата се одвива во една смена од 7:15 до 12:30. Државната матура, која представуваше проблем во претходното полугодие, останува се уште нерешен проблем за учениците. Меѓутоа, средношколците од Кочани и Штип без преземање на активности за бојкотирање на наставата и поголемиот дел од нив ја следат онлайн наставата. Директорот на Кочанската гимназија им посака успешен почеток на второто полугодие на сите ученици. И на самиот почеток, како раководно лице во Солипчетанта Кочани, да ја посакам лично на нашите ученици и на учениците во цела Македонија успешен старт и со висок успех да ја завршат, со висок успех и со полно здравје да ја завршат секојната година која што ја изучуваат. Гимназијата во Кочани е опремена и со нови музички инструменти за потребите на учениците. Доопремени се два кабинети по информатика и целосно опремено ново Еразмус плюс катче.